кабли за автомобилската индустрија и за земјоделска механизација ќе се произведуваат во Бунарџик. Турската фабрика Чагатай Кабло денеска и официјално ги отвори погоните. Инвестицијата тежи 6 милиони евра и предвидува вработување на 300 лица. Во првата фаза се вложени 4 милиони евра и вработени се 80 лица. Во 2006 година донесовме одлука за инвестиција, во 2017 го поставивме камен темелникот и во 2018 почнавме со производство. Отворањето на фабриката оди во прилог на податокот кој денеска го објави Народната банка. Странските директни инвестиции достигнаа 327 милиони евра за 6 месеци. Вице-премиерот Ангјушев вели дека тоа е за 218% повеќе од просекот во последните 3 години. Инаку лани за целата година вкупните странски инвестиции изнесуваат 227 милиони евра. И додека на планот на странските инвестиции оди добро, проблематична е реализацијата на јавните инвестиции. Така, за 7 месеци годинава се потрошени само 21% од предвидените 390 милиони евра за капитални проекти. Сепак Ангјушев е оптимист дека до крајот на годината капиталните инвестиции ќе го достигнат предвиденото ниво. Подолго време заглавените проекти, кои што требеше да бидат завршени пред година и пол и два, и две години, веќе практично ги одглавивме и сите тие инвестиции починјаат со својот интензитет на работа. Јас очекувам дека до крајот на годината ќе го достигнеме бараното ниво на капитални инвестиции, проектите ги подготвивме, сега починја интензивна реализација на истите и јас очекувам дека бројките ќе ги видиме такви какви што ги очекувам. Опозицијската ВМРО-ДПМН е пак оцени дека реализацијата на капиталните расходи е катастрофална и ова го оквалификува како историски најлош резултат на една влада и едно министерство за финансии. Инаку реализирани се само 80 од предвидените 390 милиони евра за годинава и покрај лошиот биланс, владата останува на ставот дека остварувањето на капиталните инвестиции ќе го забрза темпото во втората половина од годинава.